газам од смеење, да, затоа што не ми се верува што се случува. Се сеќавам, до мене играше бугарка една, другарка исто ми е блиска. И ми вика: "Леле, цел меч те колнев, кам кај ја стаивте оваа до мене, не можам да играм." Најјак момент таа година публиката. Јас знам, се сеќавам, мајка ми имаше кажано дека ќе дојде една пријателка. И сега ја мислам пријателка, знаеш, ќе дојде, ја треба од пријателка, имам. Таа цела трибина, те старо знаме, те ново знаме. Натписи некои имаше, у исти маички беа облечени навијачка група. Дојде обезбедување да ги симнат некои знамења на друго, меѓутоа мислам дека противничките не знаеа кај се наоѓаат. Тоа што би птен навивање со песни, со се. И са нашиве почнуваат да пеат "Македонско девојче", нели? Стандард. И оној момент едниот вика: "Има ли?" Овие сите као: "Нема, нема." И тој момент ја го слушам и имаше после на инсерти гледам, јас со пешкиров вака сум го ставила преку глава и така се тресе пешкиров, што се газам од смеење, да, затоа што не ми се верува што се случува. Ама ти направи малце онака интересно, мерак. Многу. Да, бе, како не. Многу, баш кај мене као ветер у грб, они. Толку години, толку турнири, толку пати, како сега не? Прв пат вака. И трето коло. И трето коло. БК15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код.